ВД претседателот на ФФМ Мухамед Сеидини вчера за официјалната страница на ФФМ даде интервју во кое разговараше за неколку теми. Моментално првиот човек на ФФМ изрази отворена желба и стремеж Кочани да добие игралиште со природна или вештачка трева и рефлектори, но притоа ја повика и општината на поголема поддршка. Во своето излагање, првиот човек на ФФМ ги посочи општините да се идентификуваат како главни иницијатори и инвеститори во фудбалот. Како фудбалско тело ние помагаме речиси во сите средини во Македонија. Финансираме или сме дел од сите поголеми фудбалски проекти, но прашањето за инфраструктура не треба целосно да биде упатено кон нас. ФФМ не е градежна фирма. Добиваме дел од средствата од УЕФА и ФИФА, но вложуваме и свои средства во фудбалската инфраструктура. Апсолутно во тој дел е потребна поголема поддршка и помош од општините. Мора да разбереме дека инвестицијата во фудбалски игралишта е добра инвестиција. За мене или за ФФМ е значајно низ нашата држава, од Гевгелија и Струмица, Штип и Кочани, преку Битола и Охрид, Кичево и Гостивар до Тетово и Скопје, да има стотици терени, природни или со вештачка трева и рефлектори, бидејќи само на тој начин ќе имаме можност да играме важна улога во квалификациите, сеедно дали се во рамки на младински или сениорски репрезентации, вели меѓу другото Сеидини. Пред само една недела пак штипскиот градоначалник Благој Бочварски објави видеопроекција на идејно решение за штипскиот градски стадион, според кое по неговата реконструкција стадионот би имал капацитет од 6000 гледачи според ФИФА 3 стандардите.